И добро вечер, драги гледачи, добро дојдовте у 10-тата епизода од мојот подкаст. На ваше барање, наш денешен гостин е Васил Мандаровски, познат како Мандар. Многу добри работи, многу убав муавет си направивме, па видете за што станува збор. Добро вечер, драги гледачи, добро дојдовте у 10-тата епизода од мојот подкаст, овој пат со гостина што вие цело време го баравте на Инстаграм, Мандар, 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 Мандар. И еве го човекот, добре дојде. Добро те најдов, брат. Кај ме нашле, на Инстаграм ме бара? Цело време, кога пишував на Инстаграм, кој да ми биде гостин, викаат Мандар, Мандар, Мандар. Знаеш зашо? Зашо? Заради шадоубанот не можат да ме најдат на Инстаграм. А, да, и после ми викаат, мора вака да ме видат, нема кај да ме видат. Реално, еве го, драги гледачи, Мандар, така да ќе си помуабетиме сега, ќе си направиме добар муабет, како што мислам дека треба да биде. И сам да те прашам како си, шо правиш, добар ли си? Да, ме начука се од сабајле, 10 пива ми даде тука да испијам и сега како си. Пијам како си, се шалам, не пиеме. Не пиеме, пиеме сокче, како се вика, од боровница. Сокче од МЗТ Скопје аеродром. Да, реално, живели со сокчето. Сокчето, не, да, за Македонија. Добре дојде, да ти кажам. Да, да живее Македонија, драги гледачи, само Македонија, ништо друго. Како си? Добар, бе, брат, добар. Што правиш? Синусија малце ме заебавате, ти се пожалив. Ти се пожалив, ама ќе биде добро, е, со соков ваму таму, ќе се оправиме. Ќе се оправиме, да. Да, а иначе шо правам, општо животот те интересира? О, еве, периодов, шо правиш? Ништо, шо да правам, брат, со геймингов ми тргна некако цела работа. Тоа цел живот што сум сакал да го правам, да геймам. Сега некако и ми тргна и да го работам за живот. И снимам видеа по нешто на така на. Да, се занимаваш. Го виде тоа со копањето сега, да, така? Ти се свиѓаше тоа? Ќе доеме на ред до тоа, сам прво да те прашам, кој е Мандар, уствари не. Кој е Васил Мандаровски, сам да те прашам. Сакам да ми кажеш све од дете, па после ќе почнеме другите теми да ги разглабаме. Васил Мандаровски ти е еден Кај е роден, класичен селјак, селјандура скопска, од Кисела Вода. Гледаш, ја мислев дека си од Чаир. Е, ја мислев дека вика, брат, ти не си од Чаир, бе, вика. Не, бе, викам, од Чаир. Чекај, вака, ајде да се наместам позгодно. Намести си се. Сакаш да гледам у камера или у тебе? Не бе, у мене, па со камерата ли правиш муабет? Добро, ама за гледачите ти, или ај наизменично вака ќе разговарам. Добар ми е профилот, да. Па не ми е, мене ми е. Носот цело овако ќе ти го зафати. Не, ти го скршам микрофонот. Таман работа. А, кој е Васил Мандаровски? Да. Абе, види, можеш да кажеш кој е Мандар, ради тоа што ја го наследувам прекарот, наследен ми е од дедо, прадедо, ваму тоа, по презимето Мандаровски. Да. Така да не е дека сум направил нешто па сум станал Мандар, туку наследно сум го добил. Така да, незаслужено сум Мандар. А Васил Мандаровски, све си е заслужено, све си иде, нели? Абе, сега види, заслужено е наследството, односно го добиваш ти наследството од таткот или од дедот и од ваму таму, си го сработил ти. Тоа држи вода, да. Прекарот Мандар некој го направил, а јас сум го само превзел. Значи, мислиш дека не е заслужен и она сега, извини што летам од темава, не е заслужен она што татини, мамини синови возат кола и се курчат со тие коли, така? Пошто не е нивна. Како е заслужено? Да. Па добро, не, ја го делам твоето, мислам, истото мислење го делиме, само не е срамота да се каже, тоа е така, брат. А боле колата е на татко. Јас не можам да се курчам со нешто дедо ми што ми го оставил. Да. Дедо ми си ги оставил коските на нива, татко ми си ги оставил коските у фирма, ме разбираш? Реално, можам да. Ја да кажам, да, можам да го живеам тоа зашто ми го дал татко ми по негова добра волја. Точно. Сега, да се курчам ја со туѓо, тоа е туѓо, не е мое. Како што имаше тие емисија Туѓи перја, нели? Туѓи перја, тоа ти е тоа, брат. Сега да платиме ја и ти дека по 100.000 сабскрајбери, она, па да, и сабскрајбери, нека е. Све и ја е најболе. Не си најболе. Не си најболе. Треба не е некоја споредба тоа, ама да, добро. Генерално тоа е. Да, добро. Мислам дека го делиме истото мислење, така ама да така тоа ме кој размислува логично, брат, односно трезвено или не знам, објективно, тоа е. Тоа е ми, да, реално. Еве, ај, малце кога сме више на таа тема, ова е како тема како за кај мене на ракија и салата, не, ама ми се свиѓа. Ќе идем, ми се збори. Ќе идеме лево десно, ќе шалтаме, нема врска. Кога сме више кај ова, ајде, ти како би се осеќал еве со твоево денешно размислување? Добро. Кога дали би те исполнило некој да ти го даде нештото на готово, брат? Не, би ти исполнило? Рецимо да е. Или сам да доеш до некое ниво да го направиш? Еве сега конкретно да би зборел за Инстаграмот, ако, нели, пошто тоа го работиме и двајцата, Ако земам субскрајби, мене би ми било, или платам, нели, би ми било срам затоа што сега да се снимам, а знам дека некој ме гледа од Индија или од вако. Не те ни гледа, не, не ми тоа ни се гледа, ботови. Не, да. ја ти кажав општо, еве, за наследство, за пари нека, да, да. Нели, не би кога ми ти дојде, сега се курчиме на пички. Да. Идеме вечер да частиме пички у диско. Ама тие пички знаат дека мене парите ми се наследни, тие ќе дојдат. Па ќе дојдат, ќе ги земат да, парите, да. Ама на кур не те тураат утре, тие подсвесно знаат дека ти 2 минути у животот немаш работа. Немаш, точно. Тебе ќе те земат само заради парите што ти ги дал тато. Точно. А знае дека утре не може да се потпре на тебе за ништо. Да. И сега да, ти да, тоа да. те прави да бидеш задоволен. Или те прави у дел од секундата, у моментот те Да, прави, ако си да. саглам у мозокот, ќе го сватиш тоа одма и ти ќе гледаш нешто да направиш. Да, Точно. окей, нека ти даде тато пари, еве, и мене ми позајмил татко ми пари, на сите Ама ни ќе ни така им е позајмат, ќе направат нешто. Полесно на луѓе, мислам дека, сваќаш? Не знам, Него да, им е тоа е живеење у заблуда, брат, дека еве добар сум ради тоа што живеам со парите на тато. Да, бе, да, знај, Тоа кој татко ми има фирма, заработува, Да, ќе возам Бентли, сваќаш? Така е, ајде да не се разбереме погрешно, во ред е како Доналд Трамп што вика. Јас вика, I started my business career with a small loan from my father. A small loan from $1 million. Значи, Да, милион да, да. долари му дале. Мал. Добро, Ама, за како у се Америка пак не се ни нешто многу Види, пари. за 60-тите, брат, тоа биле Ај, страшно тоа многу биле, пари, да. брат. Тоа ти се Али па, 10 пак милиона треба да денешни. знаеш да имаш мозок да ги Ама искористиш, да, еве, така? да бил Доналд Трамп од Македонија и татко му да му дал Да, милион евра, ќе ќе ги купел потроши. iPhone, Porsche, она, Стан и ќе си купил и ќе ги кој стан, потроши. палата ќе купи, брат, данокот ќе му биде Ма 10.000 и евра после годишно ќе и зима ќе рикне. кредити за да Покрит нема да има плаќа. покритие за кредит, ќе му земе се овако. Реално. Банката. Реално. Е, добро, малце избегавме од темата, Да. ама е да се Ајде навратиме. сега назад, да, Back се, to the Future. Кој сум? Абе, дечко од Кисела Вода, роден сум 6.9.95. 6.9. 6 септември, Добро. Девица у хороскоп, за тие што веруваат у хороскоп, ја не верувам. Што е Ја до мене, верувам, да ти кажам, доста верувам. Ќе збориме и на тоа. Ќе збориме, биди така. Не верувам у хороскоп, значи, али ете, девица сум. Што би ве интересирало друго? Ништо, цел живот живеам у Кисела Вода. Кај имаш учено, кај имаш завршено основно, средно, факултет? Основно имам завршено у Кузма Јосифовски ПИТ у Кисела Вода. Добро, тука одма ти бил Кај Грујо одма, до Грујо живеам, комши. Поза Значи, изграда. Грујо кај што живееше, Грујо да беше, значи, сега. Да, у Кузман, средно физкултурно, заради тоа што, нели, моите амбиции беа војска и така натаму. Така да, физкултурно средно, само што завршив средно физкултурно, отидов доброволец да служам војска. Значи, распустот заврши, ако сме завршиле у јуни, ја у октомври идам во војска. Одма после средно. Одма после тоа, пошто тоа сакав, тоа ми беше мерак, си го отслужив рокот, А, си фатив да си ја терам војската, специјална единица, сакав ваму таму, изгубив 7-8 години, не знам колку изгубив у сето тоа, не сакам ни да зборам за тоа, више преку кур ми е. Не, ја сакам да знам, пошто Ја не сакам да зборам, еве ќе ти кажам Не, општо сакам, нешто што те интересира, не, ама. Прво сам да те прашам дали си тренирал нешто, рецимо фудбал, кошарка и такви ствари, не. Кошарка имам тренирано како мал. Ама она рекреативно, као Рекреативно, нешто има проблем со кичмата и знаеш бабини деветини, Да, бе, ако тренираш продолжиш. кошарка, демек ќе ти помогне. Секој тренинг Да, ќе бе, ти и ја помогне. мене ме лажа, ако тренираш Абе, кошарка ќе пораснеш. Ќе пораснеш, па, Везе тоа е нема е. невозможно, као да те тегнат нема. Да, бе, да. Така да тоа имам тренирано, али можам да ти кажам една многу интересна прича зашто сум почнал со вежбање. Покрај тоа што сакав да идам војник. Да, да. Мислам, сега го Обавезно затворивме сакам тоа да. кој сум. Да не пропуштив Па, нешто. чекај, Или тоа етапно ќе се етапно реша. Аха, си иде, добро, да. значи, етапно, добро. Нели, нормално почнав, сакав да вежбам ради тоа што сакам да сум војник, сакав да сум војник. Значи, ова збориме од најрана возраст. Да, да. Така да цел живот сум бил живо дете. А од каде, мислам, мотивацијата или од каде Сега најверојатно е идејата генетски. Значи сите, нели, сега добро, повеќето најверојатно и твоите имаат служено дедо, татко, Да, у JNA. У JNA, така. Така да Татко ми има у Љубјана служено. Татко ми у Задар. Да, Ама да. татко ми бил офицер, не знам што бил таму, бао, артилерец. И нема врска. Да. Да не збориме Да, за бе, татко. И пичка матера имам, еве сега нема да ги спомнам кој што како, имам во фамилија доста, да речам, воени лица, полициски лица со прилично голем успех. Звучни имиња од таа сфера. И најверојатно Од таму Не знам, баш кај имам у Желба. прадедо, Комита, Велко Мандарчев, бугарите што го прават бугар, што еве, ја не сум бугар. Да, никој Не може и он е. да биде. Добро, ајде да не идеме натака, пивото почнаа да работи, значи генетски по фамилија уназад цело време, да речам, имам нешто така. Така да најверојатно и затоа уште дете несвесно сум сакал да бидам војник. си го терав тоа и за вежбањето, значи, јас до осмо оделение негдека, седмо, осмо оделение бев многу слабо дете. Значи, имав 50 кила, не знам, 60 кила. Баве, дувни ветре, развигорче. А сакав да сум војник и сега не можеш, свесен сум, тоа е тоа, си го сакам своето тело, ова што го пропагирам. Не си го сакам своето тело, не сум тоа јас што можам да бидам. Да, у комфорт зоната можеш да бидеш нешто, ама нема да бидеш ти. И тоа си го сватив на рана возраст, не требаше никој да ми го каже. И почнав паркур. Паркур. Тој период беше многу интересно. Тоа ги интересира луѓето. Паркур, тоа не знам дали го имам зборено, да, не знам дали го имам зборено, а почнав со паркур скокање со едно другарче, сега мислам дека во Австралија преселен, Михаел. Како се вика, и уште у седмо оделение, мислам дека беше, и почнавме некои салта, дрн, цврт, ти реков ми рече. Тоа си ја шина кичмата? Не, бе, не, кичмата, прво оделение било, тоа е за раз нешто, кичма, не е битна кичмата, мада. Не, не, не постои кичма. А како јам паднат еднаш од дрвото, знаеш? На кичма? На кичма. И доаѓа, нели, осмо оделение, завршуваме. Се запишувам во физкултурно, во физкултурно више поинтензивно, нели, физкултурно имаш, сакал, не сакал, имаш три-четири таму спортски предмети што ти се со физичка активност. У меѓувреме, до осмо оделение исто бев многу мирно дете, мислам мирно дете. Бев бесен, правев глупости, ама не се тепав. Бев пичка на некој начин, страв ми беше кецови, кецови. Кецови, класика, исто, да, као мене. Школа никад не ме интересирало, сѐ уште не ме интересира, ќе збориме на таа тема ако сакаш пошироко. Да. Ќе објаснам, чисто за вежбање, сега малце од страна фаќам и склопувам и за мене. Сако би имаме време, не е проблем. Значи, дете не сум се тепал, не сум правел, сум бил плашливо дете и сето тоа. Сум бил храбар кога треба да се направи глупост некоја, ама не физичка. А, нешто. И ми се деси една хаварија, осмо према прва, ми се пуштија пет-шест души да ме тепаат. Го Зашо? Глупости. Детска работа. Се затепавме и фактички гледам, бутам еден, бутам уште, не знам како ми дојде тоа од мене и сваќам дека од тој момент дека, еј, маме мујавам, јас сум можам. Да, бе, имам сила. И од тој момент, како викаше овој Како Ѓоко Талевски, и јас ја имам сила. Не, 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 Едо мајка од сад, па надали у будуче, записачу на папир свакога ко ме истуче. Аха, да, бе, да си. И како се вика, така тргна цела таа работа, ми се поклопи, почнав да тренирам боречки спортови, почнав бокс час и тренирам ваму таму. Со бокс почна прво? Не бокс, него дома. Вреќа си направив сам, од вреќи за жито, брат, си направив вреќа, ја наполнив со песок, будало дете. Си ги скрши рацете? Камен се направи тоа, немав пари за ракавици, брат, со сунгери се мотав, така вежба. Ама ете, сум почнал, кога ќе ми рече некој, не можам да почнам ово, она, брат, не ми кажува, мене не ми кажува, значи ако сакаш можеш. Све може да се. Значи со вреќи од жито сум направил вреќа за бокс. Да, да. Неколку вреќи со шиење, имам комшии шнајдери, они ми ги сошија, обрач метален со чекан го. Тебе ти текна тоа? Да, бе, брат, се правам сам, брат, цел живот. Кај виде, на YouTube? Не, тогаш YouTube не беше нешто многу, многу распространето. Мислам, постоеше, ама немаше толку како сега. Арно, ама еве и за тоа ќе ти кажам, јас ај после ќе ти кажам зашо ги знам тие работи, да не правиме сајдтрек. Само памти ги, пошто многу има. Памтам цело време. Си запишувам. Да, запишувај си. Да, на топ лапот. И до кај стигнав, да. И почнав така нешто, боречки сам, значи сам. Имав дедо ми, Бог да го прости, дедо ми Тоше, разбираш, и он како јас, моите многу ги потсеќам јас на него, ме споредуваат со него, демек. Така. Ама немаш име на него, така? Не, тој е брат на правиот мој дедо. Значи ја имам шест баби и дедовци, тие најблиско, А правиот твој дедо како се вика, исто како тебе, да. Пошто така било порано. Јас сум на дедо. Сега така ќе биде. Да? Сега така ќе биде. Кај мене така ќе биде. Ако таа жена што ќе ја земам не сака, тоа нека е нејзин проблем. Да, да е жива и здрава. Тоа е. Сега еви га. Реално, така. Ќе дојдеме и на таа тема. Да. И со вежбањето, значи прва, средно, втора, почнав поинтензивно да скокам паркур, маркур. Колјо го знаеш, Никола Наумовски. Да, го знам, Колјо ми е школски, најбољи другари бевме овакво од школа. И со него скокавме паркур, ваму таму. Јас у меѓувреме фаќам девојка, втора средно, знаеш, таа детска љубов, ваму таму, еве да ја поздравам, знае која е. Те следи? Ќе изедев гомна сега, нешто заборави дека имам друга девојка. Те следи? Не, се шалам. Да, се види, ја не замерувам на со 90% од бившите девојки, јас имам муабет ово, она, да, заради тоа што не, само што тие што сум се скарал крвно и тие што ме варале. Е, точно. Тоа е тоа. Иначе со другите зашо не, брат, луѓе сме, нема. Да, бе, да, нормално, што поминало тоа, сите на различен пат, тоа е тоа. Така. И како се вика, фаќам девојкава, еве ти ја сега интересната прича. Ја фаќам девојкава, идевме некои два-три месеци и сега ја, брат, Пошто тогаш рачунај сум бил, нели ти кажував, мирно дете, вамо тамо, не сум бил популарно дете, па знаеш, лапање уште шесто, седмо, да си имал една и Ама шмекер си бил? Кој шмекер, бе, брат, да ти пуштам овакво? Имаше некој таму додени што сум им се свиел, што ме сакале, ама тие поасалните што беа, на кур не ме турале. И као си, ама затоа сега. Сега, чичо. И после 2-3 месеца така нешто, ми раскинува девојчево. Ти у депресија? Ја у депресија, ама знаеш како е, класика. Знаеш Добро, како е, прва ама љубов ова ако детска било, љубов, да. Да, да, да. Прва врска, прва врска, не прва љубов, него прва врска. И сега, Тоа е. можеш да замислиш, нема друга да најдам во животот, да, готово, готово, пропаѓа све, да, најубава е оваа, нема поубава, да, да, видиш. Се сочувствувам со тебе. Не, така, да си ми жив. Мислам, сите машки ќе се пронајдат тука. Па и жена. Сме го поминале. И као се вика, фаќам јас поинтензивно да вежбам, почнав од тука, јас така фактички стекнав знаење за вежбањето, пошто немав пари. Да идам ја да ми каже Бомбаки, Петко, Станко, Марио, ти реков, ми рече Тош. Сам, све у животот сам. И почнав е тука више, почнав на YouTube да гледам вежби, на Шо, како, зашо? На Facebook. Тие работи, почнав сам да си склопувам мои вежби, у зависно тоа што мене ми одговарало. Да, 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 да. Пошто не сум можел све да правам. Значи, јас сум скокал паркур, сум бил жилав, ама пак бев колку, 60 кила сум. И тука почнав склекови ме, кои затоа склекови ми се омилена вежба сега, пошто склекови ми се корот на све што правам во Добро, вежбање. Склекови, ја мислам дека И плюс да у војската, нели, да не заборавиме овде, си комбинирав така и со склекови, пошто бев у тој филм дека у војници мора да прават склекови. И затоа бев и најспремен секогаш кога идев по проверки за у војска, пошто ја влегов у филм, брат, дека тоа е, мора така да е, специјалец и крај. Ти мислеше у Ирак ќе те пратат на некоја мисија? Беше, тоа сакав да бидам најболја, ако више идам да сум најболја, сега сум се стремал така. И као се вика, ме поттикна ова раскинувањево, ме поттикна да почнам посериозно да вежбам, тука се уходав, да ти ги тргне мислите. Фала и за тоа, многу ми го смени животот. И тоа е, у смисла само си се надоградував после тоа со вежбањето, ама проблем е што ја не можам да вежбам со луѓе. Сега почнав у Палестра, нели, да вежбам ваму таму теретана. Иначе теретани јас не сум можел, идев у таа една Strong Gym, мислам дека сите што вежбаат Strong Gym, ако не биле на почетокот вежбачката кариера, не се вежбачи. Значи, Strong Gym, таа една малска теретана. Зашо? Кажи ми зашо. Зашо тоа ме интересира, да. Да, ќе дојдеме сега, нели? Морам малци карактерот да ти го доловам. Зашто? Затоа што Да, прво не сакам луѓе, прво не, мислам, не сакаш да ти смета. Не сакам да ми смета. Јас сум така научен, сакам сам. Слобода. Значи, моето вежбање е слобода. Значи, моето вежбање сега ќе ми прдне, брат, сакам гол да се соблечам. Да, бе, значи, да. Облакам мајца, ова, на. Ќе дојде некој да ми сере, ова ти е теретано, ова ти е, ова ти е. Мораш да. И затоа не сум сакал теретани. Плюс тоа јас што сум го вежбал, тегови не сум дигал никогаш, тегови не ме интересираат. И сега многу ретко која теретана имала за кросфит, еве сега Палестра кај што идам, сум си видел, Да, големо, да. Има, затоа идам у Палестра. А другиве теретани ми немале тоа ми го пружат. Има некој сега, дај да не биде за теретани да, Да, ама тоа било зашо не почнувам теретани. Ама има ли удел она што, рецимо, се дерат па, о, ба, Ама тоа нема, брат, тоа е заблуда, брат. Јас сум тој што се дере, ако Да? така. Тоа е заблуда. Ти го правиш тоа? Па сега види, кога би го правел нештото за да си извадиш максимум 120%, тоа само ќе излезе од Тоа тебе. Окей, ама сега за со сила или да те видат ти тука дека вежбаш, да се дереш кон Не, машко ко машко, никој не може да ми излаже дека некогаш у животот немал нешто као его лифт, его вежбање, его нешто, пошто си достигнал нешто, си видел мускулче, ово, и сакаш да се Да, бе, да, ама ме ми е тапа сега да се раздеравам пред луѓе. Ми сметаат оние, сега со секоја, with all due respect на тие што зимаат стероиди, има онакви што зимаат стероиди и што се досадни плюс. Аха. Идеш сега ти у теретана, Господ ме надарил со природна сила. Ако имам 70 кила или сум имал 60, Да. одам и сега дигам 100 бенч. И сега шо прави? Прво не ја правиш правилно вежбата. Второ, кај клjuč? Тука они си играат. Прво не ја правиш правилно вежбата, па чекај, не дигај толку, па остави ме бе да се повредам. Да, бе, да. А сега има некои што добронамерно ти кажуваат, ама има некои што те следи, брат, и те замара. Што глумат криво ти е дека на 60 кила дигам 100 кила, не, Да, не те разбирам. Он се ти боца дека се боцкаш, не сваќам. Да. Остави ме на рад, макар и се повреди. Да, Реално. дојди добронамерно, кажи ми. Тоа беше порано, сега ми е окей, на пример е атмосфера што ми е ваму у изглед у Палестра ми е топ, не се замара никој. Те нервираат ли оние што ќе кренат еднаш и седат пред огледало и се сликаат, се прават, се Е, тоа, брат, е, тоа сега ќе го, пак ќе го малце изругам Лазаров, он е таков, утре таму, и, на пример, кога идеме заедно да вежбаме, немој да ми се наљутиш, па. Нема љутење. Се шалам. Кога идеме заедно да вежбаме, на пример, со него, ја вежбам, сега може и моето не е баш правилно, ама тоа е мој тип на вежбање. Да, бе, да. Идам, ја не одмарам кога вежбам. Идам, пример, ќе направам тоа што треба, 30 секунди одмарам и продолжувам. Не, не, ја терам сат и пол. Да, да, да. Меѓу вежби ќе направам и 5 минути. Не седиш 5 минути, сега па се стискаш, па се. Меѓу серии на телефон, ја не седам. Меѓу серии 30 секунди, брат, 15, минута, толку, газ. Тоа, тоа. Сега вежбаме со него, брат, ајде бе, ајде, чекај бе, брат, одмарам. Што одмараш? Ајде. Абе, чекај, треба мускулот да се одмори. Абе, ајде бе, брат. Така да, и тоа ми смета, да, идење у теретана за да се сликаш, да се снимаш. Сега мора да разбереме дека, еве, сега ја више се сликам, се снимам право, ама тоа ми влага у работа више, нели? Тоа ти е. Го Ама, па иако ми е работа, да речем, пак не форсирам. Ја на Инстаграм имам 10 слики ставено, од кога ми е направен профилот. Да, имам Општо, а не од теретана, туку општо, па не можам, брат, таков сум, не сакам да се сликам, не ме влече тоа, како ти кажам. Да, јасно. И тоа е, околу вежбање, тоа е. А, добро, кажи ми, на кратко, за војската, шо, како, зашо се, дали беше напорно, дали као беше рутината, зашо 7 години, дали сакаше да продолжиш, дали има пари у тоа, дали, зашто влезе у тоа све? Види сега, кој отишол да биде војник за пари, не издржал повише од 5 години, заради тоа што 5 години ти е договорот. Односно, 5 години беше првиот или 3 години беше, не ме фаќај за збор, ама еве исто како за полиција. Што е најголемиот проблем у држава? Државно вработи се. Секој втор стана џандар. Војската не е толку, да речам, како полицијата исфорсирана, ама секој што отишол таму за пари, по првиот договор си отишол на друго место да работи. Заради тоа што тоа не е работа што се работи за пари. Ама војската. Мислам, не те ограничуваат, имаш у договор дека мораш да ги отслужиш тие, 3 или 5 години, не знам, сега и мене ми се измешало, не ме фаќај за збор. Небитно, ама мораш да си го да си сработиш. Точно. А полицијата, на пример, кај нас, свесни сме дека непотизам, корупција, тоа отворено го кажувам и ќе го кажувам секогаш. Кај нас идат у полиција, нели, 25-30% со рамковен, зашо мора некој да биде. Точно. И тие од нив има стварно и окей, од нив и од нашите и све, да, ама, ама. Ама факт е дека сите идат у полиција, односно сите тие што се најчесто со врски, пикнати со сила или вака или така, одат за шерифи да бидат. И да, и да го стават лечето на седиште или позади на овакво и да имаат бенефиции од таа гледна точка. И ќути, пријавен си, државно е, има и полошо се што. Ама не, не, ќути, пријавен си, можеш ти и администрација да бидеш. Да, да, е, добро, таму потегна. Полиција те тепа, 12 работиш, брат, од 12 до 12, па траса, па 6 сати ваму, 6 сати таму, па уште 6 сати остани, дошол Петко, дошол Станко. Да. Значи, полицијата е напорна, да речам, полициската работа. Арно, ама идат таму за може да бидат шерифи. Свака част има исклучоци. Да јадат гага, да прават, да, така. Тоа највише ме нервира нешто што ти доаѓа, брат, ти седно, имаш ти кафанче, некој стана си. Да. На шо личи тоа? Е, сега пази, пошто сме у таква држава и од тоа имаш бенефит. Сега ќе му се јавиш утре, па ќе ти скине казна, ќе ти, да. Глупости, ама кај нас таа работа се работи за тоа. А војската не може, рачунај, такви бенефиции, полициска надлежност немаш никаква, надвор ти, надвор од касарна не смееш ни униформа да носиш, што се вика. Не смееш. Да. Не, немаш надлежност. Така што војската поготово не се работи за пари. Ако немаш ти желба прво да го работиш тоа. Еве, не да бидеш патриот, него е ентузијаст да си за таа. Да, бе, да сакаш тоа да го, да сакаш тоа да бидеш. Пошто има и многу такви, ја познавам луѓе што се еве и специјална, што не се патриоти. Ама едноставно се добри тоа што го работат. Да, бе, да. Сака, тоа се родило у Македонија, јеби га, не ја сака државата, ама тука е тоа и го работи. И добар е у тоа што го работи. И сега, нус производ на тоа е што земаш убава плата. Добри ли се платите? Сега да, у армија се окей платите, полиција се негде. Сега, ја ти зборам за специјална единица, брат. Споредувам специјални, пошто од полицаец до полицаец, не знам, приправник колку зима, не знам, во вој, не знам, Петко, не знам, Станко. Ја ти зборам за специјалци, затоа што тие имаат малтене иста плата и у МВР и у АРО. А би бил ли некад полицаец? Не, полицаец не. Полицаец не, иако сум пробал два пати, два пати сум бил на конкурс за полицаец, меѓутоа целата поента беше да влезам у полиција па да идам у Тигри. Аха, специјална единица. Да. Полицаец не. Полицаец никогаш. Онака на сообраќај да мафташ, не, не, не. Не дека ми е нешто, да се разбереме погрешно, испод част или нешто, едноставно не сакам да работам таа работа. Не се пронаоѓаш таму. Зашто, знаеш како? Еве, и најдобриот да си у таа работа, полицаец, и најдобро срце да имаш, и најдобро сѐ. Кога ќе ти дојде чиндо одозгора и кога ќе ти рече денеска имаш 12 казни да напишеш, мораш. Да, да, мораш. Сега ќе одам и на бомбакис или на некоја бабичка што продава цвеќиња на овако, ќе да ги земам цвеќињата, ти пишам казна, така? Да, као тие шо. Јасно е. Полицаец не, ама таков човек сум си, ја сакам државата, народот, иако не е заслужен да го сака, да да го сакаш. Ам не, да, ајде да не ја тераме натака. Еве, да го сакам, ќе речев да го сака никој, заради тоа што сами меѓу себе не се сакам. Тоа е беше поентата, а сакам да помагам, таков човек сум, сакам мојот живот да го арчам за твое добро, за овој. И затоа имав една луда желба ми дое. За татковината. Така, кога идев во војска, кога ме прашува зашто сакаш да, за татковината. Клише, ама така е. Ама јас мислам дека бев најискрен од сите. Пример, имаше некои Албанци ваму таму што ме слушаат и сега ја увек, секогаш, ајде, кој е прв, ја прв. Сегде, кој да се на систематски, дај, кој е прв, ја прв. И секогаш прв, и така ја ќе отидам прв, ќе ме прашаат зашто, љубов кон татковина, да ваму таму, и сега ги слушам, по мене сите истото го кажуваат, љубов кон татковина. А нема везе. Кој е татковина, брат, дошол од не знам од каде, од Свиридолево. Не разбираш што сакам да ти кажам, значи поблиску му е Косово него Македонија и тоа е тоа. Ама јеби га, ајде, тоа е, кажале у село дека у војска еден мора да иде, еден мора да иде. Тоа е, а као се вика, што ми беше муабетот, тоа за плативе, што како. А за, да, дали се исплати да бидеш војник? Да, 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 тоа генерално, ама не знам што ми беше поентата на муабет, нема врска, ајде, ако ми текне ќе се. Да, ако на Имаше некоја поента, се за муабет и заборавив. Реално, да. А добро, кога престана со и кога свати дека не треба да бидеш? Не престанав јас. Или тоа беше не присилно, ама знаеш како, едноставно не те зимаат и тоа е тоа. Ја нели си го отслужив. Треба ли врски у Како не? И у војска? А за што не треба врски у држава? Па за све треба, у пичка. Чекај бе малце, па ти помалце врски ти требаат за овакво, за у администрација влезеш него за у АРМ. Знаеш зашто? Зашто у АРМ имаш 8000 вработени, од кои, не знам, 1200 специјалци. Аха. Тоа е мала бројка, брат. Таму јаки врски треба. Тоа администрација има 60.000. Да, јасно, јасно. Разбираш? А знаеш што ме интересира, пошто вака ги разбираш работите околу војската, која единица кај нас у ова е најдобра, најспремна? Абе, историски? Ја имам слушнато, ама ќе видам дали ќе се поклопиме со мислењето. Историски. Значи, сега види, откако влеговме у НАТО, а и претходно, пошто се стремевме за НАТО, за волја на вистината, мораше да се поздигнат. НАТО, НАТО, злато мое. Жива превара. Тачно, ама има тоа НАТО некои стандарди што мора да се задоволат. Аха. Поготово за специјалните единици, пошто и за тие единици што излагаат надвор на мисии. И ние сме се стремеле од секад да ги, пошто јеби га, мораш. Колку и да не го сакаме НАТО, сега реално мора да признаеме дека имаат стандарди. Реално да, мораш да И специјалните единици кај нас секогаш биле на некое спремно ниво, секогаш. Докај 2006 година имавме стварно многу добри, по мои сознанија, по тоа мене што ми кажувале, пошто имам роднини што се, не сакам да ги кажувам кои се, што се. Еден од моите роднини бил и, ајде, нема врска, на високо ниво. Стојан Чангелов. Не, и него го замразив, да ти кажам право. Многу. Зашо бе, добар е, ќе изгаси пожар со гранче, дали си? Тоа е тоа кога кажам дека некои работи не се прават. Да, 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 тачно. Се согласен. Така да, генерално единиците специјални ни биле спремни, поготово тигрите и волците. Значи, тигрите се на МВР, волците се на АРМ. По војна 2001 расформираа нешто, формираа нешто, 2004 ги направија ренџерите, така ренџерскиот баталион откако го направија и они се со доста добар стандард, да речам, така специјалните единици кај нас се окей. Што е проблемот? А шкорпиони имаме? Тоа е, брат, тоа е обична пешадиска, леопарди, меопарди, ти реков ми рече, тоа има свашта, али волците БСН, сега не знам ги преименува. Јас сум слушнал дека волците се многу спремни. Сега ќе ти кажам зашто, затоа што тигрите постојат од 86 или 87, тоа е уште у Југославија. Аха. Така што они од секад имале, да речам, високи стандарди, они се антитерористичка единица, они се, пошто полицијата има ингеренции у државата секојдневно. Значи, полицијата е таа што реагира секојдневно на предизвици, што значи дека тигрите мора да се на полицијата. Секој момент да одговорат. Волците немаат Да, ингеренции. Нема. Значи, тигрите од секад биле спремни и проблемот се јави у сите специјални единици по 2006. Цел живот имало врски, мрски секогаш. Сегде, да, и секогаш. Меѓутоа, пример, еве за споредба, у 2000, еве не 2006, нека биде јас кога сум идел, за да биде покомпетентен да бидам да зборам, иако знам, сум читал, ми кажувале и роднини и ово. Кој период било тоа ти кога се служи? 2014, 2015, кога бев ја активно таму. И кога идев по тие селективни курси ваму таму. Активно. Кога служев војска, Да, кога да, бев на тие. Да. Значи, во 90-тите, селективниот курс, е, конкретно нека биде, сега ќе збориме за волци. Селективниот курс за специјална единица волци, тој 24 дена што е преживување таму селективен курс, го поминува 5 до 6 луѓе од 300, од 600, од 1000. 5 до 6 до 10 луѓе. Кој е процентот тоа? И имавме стварно најспремни луѓе, иако сме немале опрема, имавме стварно луѓе со муда до колена, спремни џелати. Да. Јас, тоа што го видов, у 2014, односно 2015 бев на првиот селективен курс у специјална, тоа што го видов, и не само ја, тоа го видоа сите, беа пријавени 600 души, примија 130. Али везе немало. Не везе нема, јас одговорно тврдам дека крија луѓе по шатори, дека 90% од тие што Демек со врз. Врски, брат, не знам како ти кажам се, не да не звучи глупо дека ја вреѓам единицата или нешто дека правам. Да, ама. Не, пази, од тие 130 души пола влегоа у ренџери, пола волци или не знам како беше. Сам да кажам, многу се уништи све, не само специјалните единици, све се уништи со врските и со непотизмот и со све. Така да не е тоа што беше. Сега имаме опрема, немаме луѓе што се вика. Е, сега види, на крајот од денот и мене и тебе, и тебе да те земат, тебе што си неспремен, што не си бил никад, да те обучуваат 6 месеци, една година, ќе станеш спремен. Ќе нешто ќе се извади. Нешто ќе Ама тој мајндсет што го имале тие у 90-тите, што го поминувале така селективно, што знаеле зашо идат таму, така. Не е исто. Така да, според мене, Сега може да, имаме спремни единици, ама може влегле некои така, зимаат базуката, така и наопачки пукат. Ама не, ја, тоа така е. Да. Имаше такви. Значи, идеме, тој прво, не знам како ти га е, стреламе со автоматско оружје, со М7, со, ај, вие ги знаете, калашникови ќе ги збориме, за да не се бунат. Автоматска пушка. У Велес. А47, како беше? А70. Имаш АК-47, имаш АБ, М70, имаш варијации, југословенски, романски, ваму таму, значи. Јас конкретно сум пукал, мислам, тогаш со руските. Не, М70 АБ2, 762, тоа е АБ2, на склопување, падобранска верзија на калашников, југословенска верзија, застава. Нема врска. Да, да, да. Да, мене ми е шпанско село. За со таа пушка е у тој момент. Идеме, нели, огнена линија од кај што пукаш, се местиме шест души. И сега ти кажа, капетан имавме еден, како се викаше, капетан Горан. И, нели, постари водници, ово, на кои што се одговорни, и сега капетанот збори. Легнуваш, да легнуваш, пошто прво стрелање ни беше тоа со автоматско оружје, рачунај, деца по 7, 18, Да, 18, 19 години. Што разбира дете? И вика, вака се, залегнуваш и ни објаснува претходно на суво вежбаш со празна пушка, што да правиш, како правиш, да знаеш. Да знаеш, да. Залегнати све, ми објаснува капетан Горан, значи, ова, ако има застој, значи, конкретно, ако има застој, не стануваш да свртиш пушката да покажеш, туку ја оставаш пушката, дигаш рака, не стануваш, застој, пошто си пак на огнена линија. Да, тој до тебе може ќе се сврти да тутеп. Значи, легнат, дигнаш рака, застој, застануваме со стрелање, доаѓам јас, не правиш ти ништо со пушката, те ја проверуваме, ја чистиме се. Добро. Објаснето јасно? Да. Абе, не поминаа 5 минути, еве ми ти го љурзим, не знам кој беше од таму. Танк, станува или заврши со пукање, не знам како беше тоа, и да ти е празно оружјето, да, нема вртење додека не ти дадат, додека не ти одобрат тоа, или додека не испукаат. Станува, братот, ќе оди. Застој има. Застој, друг, застој имам. Абе, не ни кажа застој дека може да се опукаат меѓу себе. Ова, заглави и му ја врти, сите доле. И сега ти Страшно, бе. Такви ги имаше и у овакво, кога бевме за професионални војници. На тие тестовите што ги правевме за интелигенција, за ова, за она. Страшно беше, да? Хаос, хаос, брат, не знам што ти кажам. Можам да тие луѓе, претпоставам. Значи, еве, конкретно оваа прича ја кажано многу пати. Сега се генерали. Не, не се генерали, ама си зимаат плата. Да, бе, така. Го јадат лебот на некој друг. Конкретно за еден случај, еве, исто кога бевме на медицински прегледи, значи медицински прегледи не успеа да помине дечкото, на висина не поминуваше. Низови. Врски за уши. За уши, дан, дан, еве го он сега и уара, ама јас не. Се е повисок. Не, сега е повисок. Да, бе, да. Сега е повисок. Кломпи му стаиле, деле, да. Да. Значи, тоа е. Страшно, Македонија страшно. У неколку реченици, ама сега ајде да се вратиме на тоа, дали имаме спремни специјални единици? Да, мора да си спремен, затоа што колку и да си неспособен, кога ќе те земат таму, ако не те бива, ќе бидеш у логистика, ќе носиш чај, ќе правиш, да, ама пак да, ќе пушиш цигари тие што се поарни, да, што се поарни, ќе ги обучат, ќе ги направат некој нешто. Така да, имаме. Кои се најспремни? Брат, зависи за што ти треба. Зависи за што ти треба. Антитерористичка мора да се тигрите, затоа што они се. Да, да, они. ЕБР, специјална единица се, ама они се поише за вака со за брзо народ, распоредување. Со народ, да. Кога треба што како, тигрите се ептен за кога треба нешто. Од АРМ, волците нормално. Е, сега види, добро направија што ренџерите се сега као извиднички баталјон, што се вика, значи сега имаат различна функција. Мислам дека и на волците функцијата им е нешто со антитероризам. Пак различни улоги имаат, така да ренџерите си се добри у тоа што они го прават. Да, бе, сите си се добри у своите Али ако области. Не можам да кажам сега кој е најспремен, што е најспремен, земајќи ги предвид сите овие работи што ти ги кажав. Ти Да. одлучи кој е најспремен и како е најспремен и дали е можно да е врвна, нели? А имам едно прашање више кога сме тука на оваа тема. И многу е така деликатно прашање. Дали вреди да се загине за Македонија? За земјата или за државата? За татковината. Да. Дали вреди? Му вредело ли на Гоце Делчев да загине? Да. Реално. Мада, дали сега тоа се цени и се поштува моментално у држава? Не, не, ти видиш што се дешава со бранителиве од 2001. Да. Толку, немам што поише да додам. Имаме ли празник некаков да си чу нешто да се оддаде? Ништо нема. За УЧК, за албанските борци, за човекови права има многу, така. На социјални мрежи, Патриотско друштво, ќе ги споменам дека они цело време прават нешто. Да, мислам дека све е тоа државно, чичо, државно дали има нешто? Заборавени се од државата. Све Кога треба, ајде доете. Јас сум рекол сега да ми даваат 100.000 евра и да ми викаат дојди, нема да дојдам. А од 2001 ти што си правел? Кога беше војната? Мислам, колку години си имал? Сум имал шест. Шест? Така нешто. А си разбирал што се дешава или? Да, брат, како па сите ми беа мене од 2001, брат. Да. Сите беа. Вака или онака. А да си сега моментално вака, како што си со овој памет со све, дали би влегол тогаш како? Вака сега, сега моментално АРМ не би отишол. Не, тогаш, сега ќе ти кажам кога ќе пукне, тогаш, кога пукнала војната, да, дефинитивно, со овој памет, знаејќи што ќе се деси, можеби ќе ми било криво, затоа што знам дека мојата жртва некој ќе се моча на неа и на моите колеги што ќе погинат некој ќе се моча, ама би отишол. Да, да, би отишол, иако знаејќи дека ќе ми се ебе мајката, ама тоа е. Можеби ќе со овој памет, па може ќе успеам да сменам нешто, да заврши различно. Да, да, ама добро е, се тоа. И сите други би го имале различен памет, поучени од историјата. Точно. Не знам, стварно не знам, брат. Точно, ја мислам дека не се цени, не се поштува све, мислам ништо не се поштува од држава, пошто сме катастрофа. Закони не се поштуваат, луѓе ќе се поштуваат, тргни од тоа. Реално, реално. Добро, ај, ова да го тргнеме сега. Малце ја раздлабочивме. Малце ја раздлабочивме. Анализа со Мандар и Бомбакис. На кое ниво е армијата на Република Македонија? Извини, Република Северна Македонија. Кога че и тоа Северна, брат? Тоа ми е катастрофа, ама ај ќе стигнеме и до таму. Да, да, чекај уште некој сокче да удриме. Уште некој сок. Кажи ми, ајде сега, како Мандар влегува у водите на YouTubот, како се запозна со Лазаров, како се тоа почнува? Тоа е многу, многу чудна приказка. Ти га кажав преска, таа страната што ја водевме она, така, да не беше таа, ја немаше да бидам денеска тука. Ради тоа што преку неа запознав некои луѓе. Значи пак си Туте го запознав преку тоа. Туте да него, да не, поздрав до Туте. Да не го запознаев Туте, немаше да запознаам уште некој преку него. Да не ги запознаев тие, немаше да го запознаам овој, немаше да се фатам со она. И немаше да бидеш тука денес. Ама ова е стварно, само не сакам да ги кажувам имињата, иначе редоследно е така. Немаше таа да ми биде девојка, од неа немаше да се запознам со нејзини другари, па со тие нејзини другари да ме запознат со Лазаров. За јас со Лазаров да се знам и Лазаров да влијае на мене да јас, значи, направам и да. Така да, мене животот ќе ми беше тотално различен да не беше таа Facebook страна. Све е поврзано. Значи, пак тебе ти почнува негде од нешто од социјалните мрежи, сега не било Инстаграм, а било Facebook на време. Вака не сум го размислувал никогаш, ама кога ќе видиш, да. Не сум бил јавно експониран ништо, ама сум водел страна. Ама, ја, па, уште неколку души. Па пак е тоа некоја социјална мрежа. Да, вака сега кога ќе го кажеш, да. Да, еве, абе, гледа судбина, ете, не сум размислил. Кажи им на луѓе, која била таа страната, за што била, кои се биле намените. Таа беше Ако сакаш, мислам, сега не, ќе си кажам, ако Обединета Македонија се викаше страната. Обединета Македонија и тој период, значи 2012 било, 11-та, 12-та, деца бевме. Ти знаеш што значеше да имаш 3-4 илјади луѓе у тоа време? Страната, тогаш 300 души да имаш беше ѕвезда. Да. Да, знае, имавме членови од цела Македонија. Почнавме протести ќе организиравме, ме разбираш. И не бутнаа службите македонски, многу, не знам, сега службите македонски. Професионални се. Изедоа, као се вика, другари мои, кривични пријави, пасоши зимање имаше, значи на малолетници, значи тоа беше. Заплашување, да, што го прават цело време. И од таму се запознав, пошто и Туте беше член у таа група, така се запознав и со Туте, па и Туте стана админ на неа. Аха. Или прво беше Туте, па јас станав. Не знам, ама така беше у почетоците, се најдов. Па преку Туте, не, у таа, како се вика, група се запознав со тогаш најдобриот мој пријател, со тој Чушки, со Јане, со Туте. Па бевме као тројца се дружевме, не знам што беше, како беше. Кај Туте се запознав со таа што ми беше девојка во тој период. Мислам, ова ти зборам сега редоследно, више нема тука страницата, поминуваат години, две, три, тука сум више и вратен од војска. Ја запознавам девојкава што ми беше девојка, со неа идам 2 години, у меѓувреме ги запознавам уште, кои ги запознав тука, не знам дали ги знаеш, Јоцифер, Тракерот, мислам, Тракерот го знаеш ти. Со нив се запознавам тука. А тогаш валјда си се запознал и со Иван Ајнштајн, пошто валјда таа била цела. Лично се знам со него, а мислам дека прв пат се запознав кај Стефан, кај Лазаров на кога гостуваше. Али да, они беа екипа со Ангело, со тие, со Пецко, ама таму, ја тука тој период се запознавам со сите нив. Ради оваа што ми беше девојка. Па добро, ќе ја кажам Марија, да, со таа Марија. Поздрав до Марија. Поздрав до Марија, па и со неа ја муабет, јас сум океј со неа. И као се вика, ради неа ги запознавам овие, почнам да дружам со нив. У нивна екипа е и овој Дени Куртовиќ. А, го знаеш, добро, да, го знам. Плавиот. Е, он беше најбољи другар со Стефан Лазаров. Ама таму и они доаѓа со нас тука се спојувавме, пошто Дени беше другар со Јоцо со овие, ја бев другар со Јоцо, Стефан со Дени, дан, дан. Не го сакав Лазаров ич на времето, ми беше педерастичен некако убав. Мислиш со оние теснине вакво што ги носеше кога се појави кај вакво за тоа или некако со ставовите, некако не знам, брат. Да, бе, не, првиот впечаток не ти е било. Некако така се деси целата таа работа, тука се запознавме, што се вика, нели, чат пат на дружби, како дојде до тоа се дружиме, падна он со еден ТВ, ја тогаш последното разочарување со војската го доживеав, као, не знам кој конкурс по ред ми беше, како он ми се јави уствари да не знам зашто да се видиме, ајде као дој у диско ќе идам вечер, немам со кој да идам, он беше со двајца другари, идеме кај дој и ти. Од нигде. Од тука почнавме да се генерација сте? Не, помало он 3 години од мене. Аха. И почнавме да се дружиме тука, 2 или 3 години. Он, пошто беше, нели, избркан, што се вика, од телевизија, мислам, избркан, затвори, она Боки 13 го затвори, а пропадна телевизијата, па он Тредичи, да, го отиде Стефан во Алфа, не му се свиѓаше таму и вика, брат, ја ќе давам отказ. Да, ќе давам, вика, отказ, ќе почнам YouTube. Значи ти си го знаел пред да почне он со YouTube. Да, ние заедно, па ја, видим го првото видео му е со мене. Така почна, он секое видео на почетокот што беше кај него, ја бев присутен у тоа видео. Така, сега ќе ти кажам што е целата работа. И викам, ќе те поддржам, брат, што е тука, брат, јеби га, сакаш YouTube, тера YouTube, што е тука? Да, бе, да, нормално. И се појавував во тие видеа негови први ваму таму и тука ме виде мене публика, фактички. И почна во коментари да пишува, абе, Васил, ова, Мандар е само за YouTube, Мандар за YouTube, Мандар да направи, Мандар. И ја викам, не бе, брат, не, као, никад не сум мислел, не сум ја за камера, за курмија. Да, бе, не си се замарал. Тој филм, као, Војник, едно Војник, друго. Да, фати ме нешто, ка, сериозно. Разбираш, да. Кој, ја ќе ме гледаат деца, ми се смеат. Да ми се смеат, тоа, да, проблемот на сите македонци, абе, шо ќе кажат, да, да, да. И да направи Мандар канал, да направи Стефан, ајде бе, брат, као направи шо ти е, направи шо ти е. Добро, ајде ќе направам, направив канал. Почнав со iPhone-ов, iPhone-ов затоа го купив, е, како ти што снимаш. Почнав едно видео, две видео. се гледа, ама на брзина, брат, дигнав 5-10 илјади сабскрајбери, За колку време? За две недели дигнав 5 илјади сабскрајбери. Добро, да, си имал поддршка од Стефан, да, да, да. И почнав да снимам, ти викам, натака, нака, и од тука ми се направи мене уште на стартот желбата, ја не сакав да снимам видеа, му реков као на Стефан, брат, мене би ми било желба лајв да правам. Не знам дали ги знаат The Tasteless Gentleman. Имаше една страна, тоа ти е за црн хумор, да, тоа што ми го кажуваше, да. И они правеа, они беа први у свет, мислам дека подкаст што правеа, ви зборам пред 10 години. И ги пратев уште од тогаш. И викам, ја би правел вакво нешто, тоа ми беше концептот. Викам лајв, ама немав пари за ова, за она, нели, кепчер, да, си добар интернет, оптички, добар компјутер, добро све студио. Си треба пари за некои подобри денови. И дојде време да имам некој денар да можам да маневрирам со цела таа работа, земав оптика, интернет, земав компјутер, нели, земав ова, со мала позајмица од татко ми од 3000 евра. Да, тоа го кажуваше во некој интервју. Да, да. Може звучело глупо, ама тоа беше мала позајмица од татко ми 3000 евра. Да, мораш да се даено од тато, тоа е мала позајмица од 3000. Да, после е вратено. Да, пошто кредит не земам, да немам за леб, кредит не земам. И дојде време да се прави подкастот, почнав, отиде некако подкастот на друга страна со гости, не сакав со гости да биде, ама отиде со гости и тргна таа, да, тргна таа работа и еве, денеска сум тука што сум, а и за гейминг. Пошто, се извинувам, цел живот геймам, од 99 година, 99 година ми купија прв компјутер. Само спортски игри или воопшто све сакаш да ги имаш? Стратегии, стратегии. Да мислам со мозокот, ама не Дота, туку стратегија кај што треба, значи, 10 години унапред да мислиш. Да. И као се вика, викам, ај со геймање ќе пробам. Почнав стримови и со геймање, еве ги. Тие се у голем подем, Ракија и салата тргна, еве го застана. Ама треба, мислам, да го вратиш Ракија и салата, беше многу добро. Јас пробувам да го вратам. Немам како. Затоа што знаеш кога работиш со гости, еве тргни од мене. Јас сакам да дојдам кај тебе, а не можеме две недели да се договориме. Да. Е, кажи им на луѓе колку време се договараме. А баш кад ти што го правиш тоа у живот, треба да биде секој слободен за да дојде у тоа точно време. Башка недела е, башка ракија џапаш, башка, пази, кај мене темите се. Башка седиш од 2 сати, 3 сати седиш, не седиш сега. Не, не, пази, не било никад ограничено тоа дека мора да е 3 сати. Да, да, ама пак. Пола сат, пола сат, толку не ти се седи поише пола сат, не ти е згодно пола сат. Глеј, кај нас со Таско по 4 сати седев. Па добро, он има што да каже. Два пати по 4, 8 сати. Да, 8 сати стварно едно работно време. Он си го прераскажал животот цел два пати. Не, ама има, знаеш, е сега, као не иде муабет. Да, да, си ако не ти иде муабет, сега да ми вадиш зборови со пешта, курдо, сега ќе завршев. Тачно, кој што ми беше мене еден гостин, не у подкастов, него у позитива, така да. Да, реално. И сега што правиш со тоа? Мислам, имаш За ракија и салата конкретно? Да, за ракија и салата. Види, ако зборевме претходно, ама чисто да те прашам пред луѓе. Да, да. Види, за ракија и салата сакам да продолжи. Реално ми тргне убаво со геймингот, ако е за пари, не ми треба ракија и салата. Ама сакам зашто и мене ми е убаво, плюс имам да се искажам негде, плюс имаш ти да се искажеш негде, зборам отворено да се искажеш. Да, да. И плюс има кој да те гледа. Пошто стварно се гледаше тоа, ја бев прв у држава, мислам дека лајв што направи подкаст. Не знам, не, реално, да, да, да. Мислам дека сум прв у држава што го направи тоа. Точно. Пази. Па ти си ми инспирација мене за да го правам ова, само не го правам, не го правам лајв, да. Пошто немам опрема, нели, што зборевме дека треба опрема. И сакам да го вратам заради тоа што стварно ми е мерак, ми е убаво, не за да бидам водител, него да имаме комуникација на такви теми кај што не се зборат на телевизија, брат. Да, мора. Тоа не се збори на телевизија и кај мене беше, брат, јадеме гомна, ќе пцуеме, ќе збориме све. Значи, отворено секој да си каже тоа што има. Све ќе збориме. Без граници, без влакна на јазик и све. И тоа беше тоа, затоа сакам да се врати, за да има нешто што да прават луѓе. Тестирам сега и нова. Не тоа да биде емисија, значи ќе пробувам, сега знаеш како да бе, си пробуваш сакаш цело време, да, нешто ново, ново да ставаш, не знам дали ме гледаше тоа со ѓаволот Мандар што правев да го направам. Го гледав, да. Е, па такво нешто сакам да се смееме, да, со нешто, со комедија, со такви работи, малце. Ај ракија и салата го тераме и политика и ово и она, а ова сакам да го направам нешто. Скроз слабо, позитивно нешто. Па да, да се смееме, да му еба мајката, онака нешто. Позитивно, скроз да биде, да. Реално. И така, тие ми се плановите за ова. Она гейминг ќе си тераме секако, значи, иначе почнав со ретро гейминг, уствари, затоа ме гледа. Со Vice City. Ретро гейминг, да, игри, е па знаеш како, приметив дека тие игри што ги играм нови, не ме гледаат луѓе. Заради тоа што Ба, не им се интересни, валјда. Заради тоа што не, мене публиката па не ми е деца. Да. Публиката ми е на наша возраст луѓе и сега кога ќе му пуштиш тамо, не знам, Хари Потер, го боли кур. не те гледа. Ако ќе му пуштиш Сан Андреас или Vice City, еј, брат, носталгија, да. Ќе, еј, плюс ја да му го Funny Magnet, кој ќе се И си цапаш, тука си гледа, Глеј, заебанција, интеракција. Сите мисла дека публика на YouTube е мала, дека се деца се. Ама мислам дека не е тоа така сега моментално. Вака сега, прееска го зборевме тоа, публиката на YouTube беше 99% деца, возрасната публика што гледаше YouTube, пушташе песни на YouTube. Реално, и гледаше индици како копаат бунар. И задруга. И задруга. Лайв. Значи, ја ти зборам уште од 2006 кога излезе YouTube. Така да, го користат старите за музика. Децава, до пред некоја година, почнаа да гледаат јутубери и така и се направи првата YouTube сцена во Македонија, ЈТМКД таму. Да. Ја не ги знам, стварно не ги пратам и сега не гледам YouTube, што се викам, јутубери. Ти кажав што гледам, гледам Gun Channels и историја, толку. Арно, ама децава некако доминираа 90% со Джипи, додека беше Стефонатор и тие така натака. Е, сега откако влезе Стефан, откако влегов ја, се смени. Беа навикнати сите да тоа детски контент на YouTube. Да, дека ние влетавме со глава, влезе Мандар селјандурата, брат, и почна да пцуе на YouTube. Да, и виде бомбаки се и чека имало некој будала да ти ам. Чекај да видиме, не ти да преш, него да ме гледаш. Еј, чекај овој будала што има да каже, ја бе, ова не било само за деца, ај ќе гледаме. Тачно. И така тргна све, да не речам Лазаров почна со детски контент, го проби кај постариот, почна со посериозен контент, ја влегов, почнав да пцујам, као Слаткар на времето, сите го кења дека пцуе, ево Слаткар кај, така како се проби Слаткар, секоја чест, така. Така да ја затоа не се замарам. Мораш да бидеш поразличен од масата. Така се. Е, така е. Пошто стварно те гледа деца, окей, све, ама треба да правиш некој. Секогаш кажав дека ја почнав со детски контент, брат. Да, да, ама сите, пошто знаевме дека YouTube е платформа за деца, ама сега се мењаат работите. И дали мислиш дека е порелевантен YouTube-от од телевизиите сега? За младата дали е повише погледан YouTube него телевизиите? Кај младите, да. Да. Кај младите, да. Уште кој го гледа? Ептен Бог да ги прости, ми умреа сите дома, дедо, баба, ово, иначе они гледа. Да. Сега телевизорот кај мене ќе ти кажам за што се користи. Татко ми ако седне гледа фудбал, вести, чат пат, турски серии. Не, кај мене е забрането. Добро, кај тебе, ама општо зборам дека турски серии, вести, тоа се гледа на телевизија. Чекај, е па тоа ми беше поентата. Баба ми умре, дедо ми умре, нема кој да гледа турски серии, тоа сам да кажам. Татко ми ако не пушти фудбал да гледа, и мајка ми, пошто домакинка е мајка ми. Да. Цел ден е дома, штракна некоја телевизија со песни и толку, брат. Да, тоа е кај мене ништо не е. Вести што викаш ти и фудбал татко ми ако гледа. Мислам дека телевизијата више у пат. Абе, мајка ми почна да гледа гейминг, човече. Да, бе, да. Па поинтересно е, поинтересно. Ама поинтересно е, брат, тај порано, што беа помлади јутубери, кога правеа family friendly контент, ја правам се, јас сум кажал, мене све ми е плюс 18. Ако е гейминг. Да, да, да. И си имаш ја и пцујам, ја дам го, да. Си имаш и пишано таму. И као се вика, што ми беше муабетот за млада популација, правеа family friendly контент. Аха. И гледа само деца, сега кога има некои вакви будали ово, нормално е како да, посериозни, посериозна публика. И затоа и тргна некако работа, е сега ќе гледај, брат, што се деша со лајвовиве, брат, со донации, со ова, со она, со монетизации, со се. Ама боле е да гледаш нешто, пошто не знам, поинтересно е него од тоа што го прикажува телевизијата, брат, се едно исто ти го перат мозокот, ти го перат паметот, се. Поголема перална на мозок од телевизија не постои. Не постои, да. А уште плаќаат луѓе да се рекламираат на телевизија, сега ќе ги гледа некои 70-80 годишни. Сега не разбира. Шема, да, не разбира. Што ќе направи тој, пиво ќе ти купи, не знам што се рекламира, за мачкање, маст, е па не гледаш 90% од рекламите ти се масти, такви за реума, за ова, за она, лекарства. Написе алое вера од, не знам, нешто. Така, значи лекарства, генерализираме, лекарства и брзи кредити. Да, е, и тоа. Казина, брзи кредити. И такви ствари. Толку. Тоа е. Катастрофа. А сега, че, само да те прашам, баш сега ги спомна брзите кредити и кај тебе во лајвот се скаравте со човекот, нели? А види, мене не беше поентата. Ај сега 100 пати го Да, бе, знам дека го кажи го кратки црти. Нема потреба, што ќе ти кажам, ништо. Така, импулсивен сум, го кажав како што го кажав тоа. Како што си го мислел, да. Сите го знаеме, тоа е грешка што едноставно тоа не е. Сам да кажам дека и јас сум рекламирал брзи кредити, па сум пресекол затоа што знам дека не идат добар правец, дека не е тоа така како што го замислуваат сите. Брат, јас сум против. Ако си ти за, терај си, мое е да кажам дека сум против, тој да каже дека си за, да ги противставиме. Али сега кажи им на луѓе како се смиривте со човекот, е. Па може ништо, па не, имаше јавно тоа. Имаше јавно кажано, да. Ништо, кога беше ова со Латас, кога го нападна ваму, таа, сите се тргнаа, како се вика. Мене ме изнервира фактот што му се фатија сите, стварно не беше крив Стефан. Да, бе, да, си вадат од контекст луѓе. И колку и да сум скаран или нешто, ако сум дал збор некогаш дека тука сум, тука сум и само беше поентата, брат, ако ти треба нешто, кажи ми, не е дека да се видиме, да, бе, да. Ако ти треба нешто, макар, не знам, пари, адвокат, не знам, врски, ово, она, кажи, брат, што можам, ќе ти помогнам. И беше као, брат, тоа е тоа, да се видиме. Се видовме и тоа е. Дали мислиш дека на луѓево им пречат прегледите што ги прави човекот? Дефинитивно, дефинитивно. Им бодат у очи затоа што они ги немаат тие прегледи сега. Моментално. Телевизијата у Македонија и у цел свет е у пад, слободен пад. Проблемот кај нас е тоа што нас не гледаат сега не само деца, туку и млади луѓе на наша возраст. Тоа е веќе гласачко тело. Точно, да. И ти креираш мислење кај гласачко тело. А у тоа мислење ти што го креираш, нема удел ни една телевизија, да не речем политичка партија. Да. Ни една телевизија. Не те контролира. Не те контролира, не може. Плюс, со секое тоа покажување дека не си контролиран, привлекуваш уште поише гледаност. Пак ги тргаш од телевизиите. И сето тоа прави да си мета на Да, да, на некои такви ботови. Така. И ќе направат се за да те бутнат, затоа што реално, брат, ова више не се детски бројки, брат. Да, да, не се реални, што од гледаност тоа до финансии. Да, Остај ти тоа што љубоморни луѓе и што гомнојаци јадат гомна, ау, што никад не пробале нешто да направат, да. Тие што јадат гомна, најдете работа, ја можам да ти гарантирам дека пет пати поише заработувам ја од нив. Да, бе, а не Стефан, брат. Но они ништо, само седат дома, куцаат. Тоа гомно јадење е проблемот. И ги боли, мислам дека се љубоморни многу, ги боли све. Тие луѓе се тие што ќе направат се за тебе да те бутнат. Да, а они да се на тоа место, исто би дале, лево јајце би дале, брат. Левото јајце го дава одма за да биде на мое место, не на Стефан место. Реално, реално. Пази, Стефан си го тера некако. Он сака да си е телевизиска шема, сака да е водител, сака да си има своја стратегија човекот. Сака така да го изгради карактерот. Јас сум друг човек, мене ме боли курот. Да, бе, ти си водител, јас сакам да бидам народен човек, бе, брат. Точно, да, ти. И тоа е тоа. Сакам да сум лабав, тоа што, зашо да глумаме, брат, поштењачина? Нема више глумење. Зашо елоквентен, не знам да се изражам. Тој сум, бе, брат, селјандура сум. Ти се свиѓа, гледај, не ти се свиѓа, не ме гледај. Точно. Затоа е ова добро, не е телевизија. Ме гасиш со еден клик. Да, бе, или ме блокираш, не се замараш. Искоментирај да ти ебам мајката у пичка, ако шарен, толку ти помина ме ракот, бриши. Реално, реално. Реално. Мислам дека доста добар муабет направиме, еве сега малце да те навратам у, ќе се бричиш. Да те навратам малце на љубовта е. Да се вратиме. Главната тема. Главната тема и пази што збориш, пошто тука може. Па преска за малце ќе се заебам. Ќе сечеш, ќе сечеш. Не, ќе исечеме се, не е проблем. Кажи ми, еве, со за новата чаша. Да, може. Живели. На здравје, устари со микрофонот. Кажи, Македонија. Кажи ми за, еве, ќе те прашам, после ќе те прашам за Македонија, сега ќе те прашам. Тоа чекам, немој љубовта, бе, брат, дај малце политика. Не, да те прашам малце да ги разведриме луѓе со како се запозна со Исидора и каде почна вашата љубов, ама кажи ми од почеток. Знаеш како, сега вака кога го правиме муабетов, никогаш вака не сум го размислил до сега. Нели, ради социјални мрежи сум тука кај што сум. Нели, сите сме тука, и јас сум тука. Не, ради тоа што ти го кажав, како сум се запознал со Тутес, Аха, јасно, јасно. Целата таа бранша до тука додека да. И кога ќе видиш социјална мрежа е се добро, тоа не е толку, пошто денеска сите се запознаваат на социјални мрежи, ама да не беа социјалните мрежи, ни Исидора немаше да ја запознам. Ја Исидора ја запознав, правеше лајв девојчето. Ја манијак како што сум, сум ја заследил. Она сама правеше лајв, сама. Да, на Инстаграм. И ти пишуваш. Брат, ја ни знаев дека ја следам, брат. Кој знае, некад пијан, ваков, таков, се заследил. Да, бе, да, нормално. Девојче. Ти се видел, убаво, се заследил. Абе, па и оние заследуваат исто така, шо да. Боже мој! Реално. Гледам, петле, метле, кај Боле бев, ова другарче што ти го кажувам, легнат на опачки вака, на он гема, ја го гледам, ама на опачки превртен. И си чапкам на телефона, и гледам петлен, петлен, шо е, бе? Отварам лајв, отварам Петерле, гледам. Гледам девојче и викам да тие, што? Не, лошо. Гледам осум души, ја гледа 10 души таму. Што е, бе, викам, поле. А ти тогаш више имаше следбеници на Да, ова пред една година, година и пол, леле, немој да згрешам, пичко, мати. Да. И, боре, викам, девојче, бе, види, од кај, не знам ни дека ја следам. А, добро, тој ги имаше дота, Не се замара. Добро, супер. И куца. И почнав да јадам говна, нешто да ѝ пишувам коментари ваму таму и ова, еј, Мандар, знаеш, ау, бау, шо преш, де ме знае. Те знае, да. Нормално. Ау, бау, нешто ово, она. И муабет, и викам, ма. Ај ме интересира, вака ми делува млада, ама викам, ваљда не е малолетна да го имам Да, нема 15 години. Педофил да ти е. И завршува лајвот, нема врска, продолжувам си правам муабет со Боле и ова, са девојче, бе, леле, бе, кој не ги знае, бе, скапо ќе ги плати. Реал. И зела намерно, става слика на стори одма после лајвот, за да ја реплајнам нормално. Да, и сега ја го чапкам телефонот, гледам дека е овакво и одма ја реплајнам, пошто ме интересираше, да видам што е како. И она со намера го направила тоа после, јас дознав. Ми кажа. Све е сумисла. И реплајнувам, јас и реплајнувам, а убаво правим муабет. Нормално дознавам дека не е. То прво, лична карта да видам. Ако нема лична карта, подалеку. Да, исто, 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 исто. Се Реално. шалам, мислам, се шалам дека барам лична карта, ама далеку од така е, малолетници. Да. Мислам, не е тоа оформена личност, брат, шо бараш со малолетна. Да, не ни знаеш што сака во животот. Ма не тоа, него, еве и за забава да ти е, брат, не е оформена личност. Општо, да. Најмала рука проблем ќе ти направи, што јас како краен Они ќе ти направат проблем. Не боли курс за јавноста, него ја како краен десничар, брат, за мене тоа Да, исто, апсурдно, исто, брат. Исто. Нема поента. Јас за педофили сум рекол треба да се стрела. Радикална десница, да, радикална десница. И као си вика, пишуваме нешто муабет ово она, поминуваат два-три дена, една недела, не знам колку беше, се договараме нешто да искочиме. И тоа беше тоа, искочивме, кај бевме, што бевме? А, уште беше ова со коронава, мислам дека. Ау, екот на короната. Сертификати, ово, она, ја имав Вакциниран си? Да, имав со три-четири вакцини имав. Да, бе, да, повише, коктел да, и прележано имав и све имав, да. Коктел вакцини. Мислам, се тоа легит, мислам. Да, бе, нормално. Као се вика, нормално. И можев да идам сегде кај сакам, ама она немаше. Не знам како беше, или страфи беше да не ја фатат, или не знам како беше. Пошто немаше сертификат, да не се разбере погрешно, дека имала фалц или нешто. Да, бе, да. И ај што ќе правиме, ај на водно ќе идеме, знаеш, земавме коктелчиња од тие, не знам, устаклен шишиња, А, да, бе, со мохито, да, мохито, тие, така. Гас на видикот, убаво беше некое октомври, така нешто. Ти мој човек си, бе. Така е, бе, брат, јас пораснав на Водно, бе, брат, ја од школа бегав од пето одделение за да се качувам на Водно, бе, брат. Ама на она платформа на железна, која, знаеш, ја на горе. Марко Крувче идев, бе, брат, као стварно пето одделение бегавме од школа за да идеме на Водно. Не, многу добро место. И муабет. Седиме тука, муабет ваму таму, иако што ме дал Господ отворен. Не се стегам, може сум селјак, може сум некултурен, тоа е све окей, како сакате. Да, бе. Ми доја си прднам, да ти кажам право, не знам, си правен. Тоа си се олеснеш, ја цело време. Правам, извини. И си продолжувам да правам ова. И оваа ваква, се запрепасти. Почнав да се смее и викам, Исидора, викам, тоа е, јас сум тој човек, викам, да. Селјан дорас, мислам, се селјан. Ја не се сметам за селјак, мислам, може е некултурно од моја страна, ама пази. Ти не се сметаш, или? Па не сметам, за мене друго е селјачизмот, за мене е друг. Да, ја си викам, јас сум селјак од Аеродром, брат. Па добро, тоа е јас сум селјак од Кисела Вода, што нели кажав така, што? Да, не е проблем, за кој сум селјак, селјак сум, за кој сум цар, цар сум, тоа е мое мислење, брат, на крајот од денот, моето за Не се величам ја, него тој сум, шо сум. Јас сум пораснат таму со такви луѓе, со тој ми е мајндсет. Сега не дека идам некултурно ти се испрдам у фаца, пази, има и тоа позадина. Јас да тестирам шо човек е, пошто мене лигли животот, лигави луѓе не ми треба. Да, ако е некој лигаво, а овој нема ти брати, после ќе ја снема. Ај сега не јади кромит, не први, не ова, сега нема на трепки да идеме сите. И сега пошто гледам убава девојка и сето тоа, џабе ќе се лингурам, ќе симињам звезди ваму таму, да. По една недела ќе ме дознае каков сум, па тогаш ќе ме остави, не Боже, ќе ја засакам. Боле на почеток. Јас затоа не лажам, брат, у такви ситуации. И све од прва, брат. Јас сум тој. Немам пороци, значи дрога, ово, она, све можам да прогледам из прсти, односно да издржам. Жени ми се слаба страна. Да, тоа и јас сакам жени многу, само сега имам една и си ја сакам, не знам. Поздрав до жената. И кажав, тоа со ова со прднување, ова беше, видов дека не е некое лигаво или па многу сум ми се свиѓал. И така тргна и се научила на тебе. Се направивме со Стефан, со Лазаров у студио, у старото студио. Са правиме дрва. Лом, сами ја и он. Немавме што да правиме, невработени. Лом. Што не сте ме викнале мене, јас сум невработен. Направиме една, имам група на Дискорд невработени се. Да, е, па еве се. И као се вика, ја вика Марта да дојде у студио, дојде и Марта. И викам, ајде да не седиме third wheel да бидам, ќе ја викнам ја Исидора, девојче, се гледаме на недела, викам, таман да ја запознае. И, ама се гледаме, не дека девојка. И ја викам, доаѓа Исидора у студио, дрва направи, што да ти кажам, тоа таква слика што видела. И цуц, муц, вамо, тамо ја у таква ситуација, лом направен, викам, ти мене девојка ќе ми бидеш. Еј, знаеш, стој како се, пијан си, ваков си. Ти ме... Да. Е, бидна што, бидна утре ден тоа ништо не ми збори. И ја викам, што имаш да кажеш за тоа синоќа, што ти го кажав, као? Абе, ја мислев дека нешто, дека пијан, вамо тамо не сакав да ти спомнам, ама ако си сериозен, знаеш. Може. Да, шука. Да, шука. И еве, година и пол у мрак стапивме. Да, не бе добро. Идеш у црква, дали си спремен да стапиш у мрак? О, у мрак, спремен сум. А гледаш, и ја истото го направив. Идеме со нејзе исто како ти што си бил, со жена ми сега што треба да ми биде. И се запознаваме, све најкултурно, не, овој, утре ден ја викам, ајде излеземе малце надвор да видиме како сваѓаш, како функционира. И ја пекол се правам. Нормално. Систем, папи. И сабајлето ми вика, добро, можеш ли толку да се начукаш? И доаѓаме тука, со и кој ја, и тој другар еден ни пишува, абе, Бомба не е ваков, он е многу добар лик, та молам се еден другар, не го знаеш, постар е од нас, ама фала му на него, еве, ден денес, мислам, заедно живееме све. Значи, истата прича, уствари. Така, така. Али мора да те знае, да те знае каков што си, да живее со маните. Не сме ние пијаници, него знаеш нека да се начукаш, сваѓаш да се олабаиш. Градски човек, мислам, градски човек, многу лошо овако. Да. Малски човек. Малски. Си поштувам дружба, бе, брат. Сакам да идам. Пази, ја не пијам, ја ме пиењето не ми е порок. Пример, еве, сега да ме тераш, не искачам. Не искачам, да, диско не идам. Ако ми штракне главата, вечер идам се правам лом. Да, бе, да, тоа се више еднаш у 2 месеца. Тачно, не е секој ден тоа. Тоа е, не, тоа е мераклиски живеење, брат. Да, да. Смета да имаш граници, да дрогирање секој ден. Крај крај ти дрогирај се, брат, ако ти се дрогира. А, го сега. Дрогирај се, не, сам да кажам, дрогирај се. Не ми го поти курот и не го прави тоа секој ден. Дрогирај се, бе, рекреативно еднаш у месец. Рекреативно. А така не си наркоман, така? Да, бе, да, да. Како што ние не сме пијандури, така и тој не. Секој со своите потреби се. И дрогирај се. Што сакаш прави. Али друго сакам да ти кажам, мене ми смета моментот на еве, ние сме се представиле такви кои што сме од одма. Да, да. А што е боле? Да идеш да си мињаш звезди еден месец, да ја кажеш, ја имам фирма у Сейшели, имам вака во овој сум, се возам со на татко ми Мерцедес, со се. Ама сега ми е на сервис, затоа со фичово те зијам. Такви муабети и на крај да, курус. Не пуштам, не пуштам тоа. Вака, од прва, јас сум селјак, пари неам. Тачно, тоа ми е, истото, ова ми е, исто. Ти се свиѓа, не ти се свиѓа. Заглавен сум у кредити, сметки имам се. Дали ти, Исидора, сакаш да ги споделуваш кредитите со мене до крајот на живот? Да, сакам. Реално. Добро, ајде да преминеме на ова едно прашање. На само една има вистина? Само една има вистина. Да те прашам малце. Ајде. Дали ја знаеш народната песна за Теа? Има една песна за Теа, народна песна. Ја имам слушнато, ама не ја... Патриотска песна. Знам дека има, дека постои, ама ја немам слушнато. Ти ја запеам, одма ќе ти текне. Ајде. Деле Теа, парче Теа. Да, на Теа. Реално, добра песна, многу добра песна. А таа што ја мислиш ти дека е на Теа што те асоцира, имаше една таква народна, не знам од кој беше. Затоа не бе, Катерина беше, не Теа. Катерина. Абе, има поише. Така нешто. Како беше? Не. Кате, Катерина. Не, не, да, изгледа. Кажи ми, што мислиш, е едно прашање за Македонија и нивото на кое Банкрот у следните 2 години, 3. Да? Да, држава, дефинитивно. За политичарите, за општо све што се дешава во Македонија. Лудница. Да. Како да ти го објаснам? Калакурница. Курташа. Северна Македонија сме сега, така? Не. Сме, де факто сме. Не, не, друго ми е поентата. Добро, да. Северна Македонија. Не требаше Северна Македонија. Требаше Северна Вукојебина. Многу поубаво ќе ни. Да, требаше, викаш, целото име да го смени. Ерга омнес. Ерга омнес. Не ми се вера, ја Република тоа или никад Република нема. Нашата земја. Е, тоа Сега го сме граѓани, Македонци не сме, цртички сме овакво. Требаше Република нашата земја, пошто сме сите граѓани еднакви во општеството. Република нашата Граѓани на светот сме, со еш. Граѓани. Ние сме едини на планетава земја што имаме од државјанството граѓани. Да, Сите се знам. Македонци, марсовци, сомалици, етиопијајци, Не, Македонци не се. Египќани. Само сме ние граѓани. И тоа од втор ред требаше да пише. Граѓани од втор ред. Уместо, нели, пише Македонец, цртичка, граѓанин на Република Северна Македонија, е, требаше кај нас да ни пише граѓанин, слаш, она цртица, од втор ред. Од втор ред, да. Пишеш Македонија, ова. Кажи ми, дали ради тоа се иселуваат младите од држава, дали све, целата, кој ја прави целата ова Чичо, ужастија Македонија што се пари има. дешава? За тој што сака да работи, пари има. Секогаш. На кур да седнеш 3 месеца, ќе издржиш, така и со работа. Ќе се снајдеш. Нешто ваму 3 месеци, таму 3 месеци. Да. Пари има. Поготово, Реално. Сега имаш можност за работа од дома, имаш курсеви, Да, бе, имаш, не знам, кодинг, све можеш, модинг, да. Ако работа се има. сака, све се може. Крај, у кафички работам, шанкер, манкер, брат. И не се малце платени Па сега со тоа ќе ти моментално. кажем, со бакшиш, со ова, брат, Со све. 500 евра минимум Да, зима. и 1000 евра има дневница, Сакам така да шанкерите тие работи. све. Да. Е, мислам, 1000 денари, сакаш да кажеш, не 1000 евра. И Да, плюс бакшиш. влегов у филм и ја. Не, не, па не, ама така е, Да, 1000 евра плата зима. Да, отприлика. Со се бакшиш. Е, сега, работата е тоа што у Македонија ништо не функционира, стварно сме граѓани од втор ред. Системот не ни функционира Како како систем, прво. брат, ние Немаме немаме систем. систем, брат. Да. Ако Имам дома ја систем. Имам систем. За музика. Е, па не, па системот, тоа ти од 90-тите ти е Да, системот, бе, да, е, па, е, е, па исто. Тоа е тој, да, тоа е системот. И плюс политичари што реално ги доболе курот за државата. Само гледаат да Реално ги крава. доболе курот за народот. Не зборам за сегашна власт. Не бе, Него воопшто. и тие што се опозиција и ова Воопшто, политичар, воопшто, како политичар може има на прсти се бројат. Пет вака можам да ти ги избројам, кои што се, што јас мислам дека му мислат добро на народот, а у позадина Да погодам, едниот е Борис Трајковски. Бог да го прости. Од живите, од живите, од живите, иначе да. Види, јас сметам дека и Борис и направи лошо на Македонија, ако ме прашаш. Да? Океј, човекот е, па се гледаше дека он сака, ама он беше премногу либерален, па. Многу либерално проба да ја спаси Македонија. Затоа сме тука кај што сме. Да, а сакав да ти кажам дека политичариве ја гледаат, дали мислиш дека политичариве Македонија ја гледаат како една фирма? Фирма, приватна фирма. Приватна фирма и си зимаат све, Да, така? да, со поише директори. И кредитчиња, ваму, таму, лево, десно, бабо, џепче. Македонија ти е моментално само перална за пари. Ландромат се вика на англиски. Да, да. Македонија ти е перална за пари. Ама младите. А за народот кур ги боли. Ама Кур ги види, боли народот сите. кур го боли, бе, брат. Гледаш што све направи народот со прст не брда. Така е. Да, реално. Удри, Реално. удри, бе, брат, удри. Реално, да. Еве, ние, брат, се помлади што сме, е па, ете ти. Тој што го боли кур, пробуе да направи нешто, ќе види дека никој друг не го боли кур, сепак кој мета. Да, бе, да, да. Не е Што за нема пари. поддршка. Или овие ментални, кој беше, кој изјави, не знам, некој изјави. Македонците, младите Македонци се иделе од Македонија ради невозвратена љубов. Љу, а таа, она, знам една, неќам ни да ја спомнам. Не треба да ја спомнеш. Што е тоа? Од кој љубов? Цела држава правиш, мислам, пази, не е лошо да си ментално ретардиран, така ти направил Господ ти дал. А со сила да правиш Да, да, да. И секој кој што ќе дое на власт, абе не можеме да направиме ова зашо овие направиле ова. Абе, најлошото нешто, ја треба ми се превртуваат, сега зборам со некој комуњар, е, извинете, се извинувам, пардон, со некој либерален од СДС, да, СДС. Ом направивте, вака направивте, не чинио. Грујо крадеш. Да, бе, да, и не можеме сега да дојдеме у Абе, добро бе, луѓе, Грујо не искраде толку колку што вие посравте, бе. Тачно, тачно. Крадете и вие, бе, мама ебавте, вие не само што крадете, мама ебавте, пропадна све. Посравте. Нема, еве, што Ама и кога ќе дојдат овие од ДПНЕ, без М, Ма нема, нема ќе кој да кажат, абе, дојде. овие, Е, сега не можеме да направиме, пошто овие, се крие. Значи, тоа е цело време, 30 и нешто години, Абе, еве, така се кога сме више заебаваме. тука, мене нонстоп ме етикетираат дека сум бил, еве, ја јавно кажувам стално. не сум гласачко тело на Левица, иако последни избори А така те етикетира? Да, отворено кажувам дека сум гласал последни избори за Левица заради тоа што, сега ќе ти го објаснам, сакам тоа да го доловиме онака, пошеви кај тебе да го гледам. У Македонија нема реално за кого поише да гласаш. У Македонија две партии не постоја. Две партии за мене. Две партии ја дупат Македонија цел живот, третата е веќе на власт, не смеам ни да кажам. Реално. Као се вика, и сега мора да најдеме нешто да се промени. Тоа е целата поента со Левица. Иначе, јас као социјалистичка партија, они се социјалисти, така, Да. не, левичарска идеологија. Мене ми е скроз контра. Скроз контра. Што ми ја ви кажам, дајте нешто да, колку да промениме. Ама има ти десничарски ставови некои, Е, па така тоа, тоа. Значи, за мене Апасиев е поголем десничар од десничари, Да, знаеш. да, да. Така Значи, што лева, лева, десна, десна. Мене, види, левичарската политика, економската политика, левичарската не ми се свиѓа. Пошто реално, нека дое, нека му убеди некој дека комунистичка или некоја држава таква социјалистичка функционирала. Ништо. 40-50 години, додека може стокови ресурси да се испродаат, да се преебат и Па тоа е тоа. Толку. Тоа е тоа. Така да. Едино, Кина е, брат, Кина не е комунистичка земја, на Кина комунизмот им е само де факто, колку за да си ги контролираат народ. Да, Значи, народ. Покапиталистичка земја од Кина нема, брат. Не Работи за можеш 1 ти евро, милијарди да ги извезува бе. за Да, да ги контролираш, мора да Тоа е, знаеш како. Тоа ми беше муабетот. Дали сметаш дека треба, не мора да е за Левица, нека е за, не знам, кои партии ги има, бе, ЛДП, Нема МДП. никој партија, брат, Гласај не за постојат никој Перо, партија. као си кажа, Е, знаеш, Стојан, за Стојан Андов гласа. Знаеш, шо ми е Дали треба да се гласа трето нешто да се разбие ова? Не. Не по секоја цена. Ја, еве, мислев дека се окей, не ми се окей, никој не ми се. Мислев дека они се надежта, За трета опција, ама не ми се надежта за трета опција. Ја мислам дека треба малце да им дојде памет за овие СДС и ДПНЕ, без М и двете. Така, така. Дека треба малце да се спојат за да идеме некако напред. Не може да Малце, се не спојат, може да се кадарот, сменат. кој ќе се Да. спои? Овие до вчера продаваа, сега што ќе спасуваат? Да, да, нема, нема, тие тргни ги, тие не постојат, не може, брате, да. не може. Како со Така, да. Затоа ти викам, е, сега овие две може нешто да направат. Пак нека се и ДПНЕ и Левица. Они две нешто да направат един. Да, реално, ама Не, види, ја Левица ги гледам, дај Боже да земат сега 10 пратеника. Пошто друго е, брат, кога ги делиш пратениците на три, четири, пет партии, мора да има некаква соработка. Кога ги делиш меѓу две, монопол. Има третата веќе на власт. Ја се плашам од тоа што кога ќе им даеш моќ на некој, кога ќе им даеш власт, дека се претвараат у истите, дур не видиш, не можеш да знаеш. Ама ние немаме видено други. Кои други си? Па немаме никој видено, само се овие дебили тука. Трети, нека дојдат, нека ја досерат државата, што ќе досерат, брат? Ништо, све Ништо, што ќе досерат? Може да оправат. Нема што. Подоле од ова каде, брат? Нигде. Да земе, стварно банкрот да доживее. А стварно ќе доживееме, како? Па реално да, како што тргнало. Ако дое левичарска партија, таква полевичарска партија од СДС, не се левичарска, не знам што се. Уште толку ќе може. Јас се водам по она Блаже Коневски што го кажал, ако сите лево, лево идат, јас десно ќе одам, да. Така да, мислиш дека нема, да. Ово, сметам дека мое мислење е, еве ти, јас као екстремен десничар, као, не знам, конзервативен десничар, не знам како да кажам. Ќе кажат националисти, ова, она. Добро е, добро е, шо е страшно? Да, бе, да, нишо. Шо е страшно? Гле, многу е, многу, сметам ли на некој, закачам некој, колам некој, многу тепам. Лошо го па, представува тоа. Тоа е комунистичката пропаганда, брат. 50, 60 години, колку бе Југославија, колку години било? Ти ако си ја сакаш државата, ти си одма националист, е, добро, ова, бе, јас сум, мене ми е гордост, јас ја сакам бе држава, шо? И одма ти даваат етикета, ти си патриот, ти си ВМРО, ДПМНЕ. Не сум брада, не ми е, не избриче. Да, да. Смрден. А јас сум ВМРО, реално јас сум ВМРО, само ВМРО, никад ДПМНЕ. Јас се осеќам сум бил порано, сум згрешил, сум видел, да, сме си згореле. И останува само ВМРО. Така да. Тоа ми беше муабетот, брат, малце да се фати, шом ние ко десничари го збориме, ова, значи стварно не бива. Мислам, не ние опасните десничари експерти, него со десничарски видувања, шом сакам да се осеќам као аналитичар се оние, што се платени на аналитичари као од љубов на политика. Ништо, ја би им препорачал само да се малце у главите да се средат и стварно да работат за народот, а не да работат за своји цели. Не. Тоа нема да се деси, да. Немам надеж, не знам. Е, па, еве ти го одговорот на прашањето зашто младите бегаат од Македонија. Ме виде како изреагирав. Да, да, да. Нема. Е, тоа е одговор. Еве, да, ова беше онака непланирана искрена реакција. Не веруваш, пошто да, нема што да прушат. Нема што да очекуваш, брат, од кого? Тачно. Тачно. Пошто сите гледаат за свој газ. Тоа е, и тоа само беше да се најискрениот снајдат одговор што не планирам да ти го дам. Тоа е. Добро, ајде да не го тупиме толку многу. Знаеме дека јас и Мандар си ја сакаме Македонија и дека сѐ би направиле за Македонија, пошто јеби га, тука сме родени. За земјата, не за државата. Има, јас ја разграничувам. Државата е системот. Аха. Институцииве, ова, на земјата ми е историјата, народот. Значи, не знам, ме сфаќаш што сакам да кажам? Да, те капирам, земјата ти е да си го одбранам тоа што е македонското, нашето, значи земјата историското, а државата не за државата. А ја па мислам дека државата, мислам, е окей, само народот не чини. Па не, знаеш, различно го толкуваме тоа. Јас ти кажам, јас како го толкувам, те капирам, те капирам, да. Еве да го кажеме најпросто, еве, за Македонија би направил нешто, за власта не. Никад, да, па јас ја сакам земјата, ама срам ми од Да. Е, па гледаш, тоа е тоа, од систем. Од владата што ја води државата. Иначе, да, еве, да, реално. Лошо може да се изрази. Дајте, ако може нешто да се направи да ги спасиме институцииве, да, и за тоа би помогнал. Пошто знам дека исто, тоа е за јас сум тука, да. Јас ама не. Ја би бил тука за народов да направиме некоја партија, што мислиш? Ќе не затворат одма. Ќе те наместат тебе со кило кокаин, мене со кило трева. Да, да. Третиот што ќе биде таму, не знам што, ќе го убијат, со, не, извини. Ќе му кажат се насмеал на некој. Извини, многу лошо се изразиш, се извинувам, не беше тоа говорно. Ќе направи сообраќајка. Да, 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 и некои такви ствари. И така ќе заврши. Или се насмеал на нешто што не треба. Се насмеал. Силуваш. Силуваш, да. Силуваш. Е, се насмеа. На кучево му се насмеа, готово, да, не, готово и ќе го. Животни. Тоа е тоа, катастрофа. Добро, Мандар, фала ти што гостуваше, па тоа само ми е, многу ми збориш више, немам меморија на телефонот, види, брат, го проверуваш дали има вака да ти прекине, цело време, да. Бега, што ми се дешаваше кога почињав со YouTube, знаеш колку нервози. Не, не, и има нешто. Не, се шалам. Кажи ми, еве, твоите планови кои се у иднина. Ми кажуваше преска, не, ми кажаш дека што сакаш да направиш. Нешто и да почнеме да се одјавуваме. У иднина? Е, па, да, еве за крај, еве, ова нека биде и за сите млади. Не само мојот план, еве, како кажам, така како да, треба да функционираат сите. Што би им препорачал на млади, да. Конкретно за да бидете независни и како да тераме сите понатака, за да немате влијание, нели, државна работичка, ама те притискаат одозгора. Да, бе, да. Како да бидеме сите независни? Фатете нешто, приватен бизнис, нешто чепкајте, не мора да е YouTube. Што било. Било што, да. Така, и YouTube-от, брат, кај нас е многу ново. Сегде у светот YouTube више со години, кај нас е ново. Така да фатете и за YouTube во крајот. Што сакате фатете? Работете ви работа од 9 до 6, од 8 до 5, како и да е. Од 9 до 6. Ама инвестирајте си на страна нешто ваше. Чепкајте или баталете тоа работа, значи, што сакате правите? Чепкајте. Парите што ги збирате, инвестирајте. Значи, гледајте да направите поише чешми. Еве мене, да, планот како ми е, тоа и ги советувам. Париве сега што ги заработувам со YouTube, вамо таму, инвестирам на едно, инвестирам на друго, инвестирам на трето. Точно. Затоа што и да си милионер, се додека изворот ти е од едно место, си на еден чекор пред сиромаштија. Значи, мора од поише, да, тоа е. Така да тргнете од тука, за да бидете независни, да не влијае никој на вас и да можете да направите тоа што сакате у животот, а слободното време и младоста не се купува со ниедни пари. Точно. Подобро е да бидете независни и да заработувате 200 евра, зборам додека сте млади и додека имате кој да ве поддржи, мама, тато. Со финанси, да, од страна. Заработувате 200 евра, бидете слободни, него да работите сега од 8 до 5. Веќе не знам ни до колку се работи, брат. Од 9 до 5, од 8 до 4. Да, да. И парите инвестирајте ги. Не у патики од 600 евра, не у iPhone. Да, еве, ја можам да си дозволам iPhone 14, имам iPhone 11 и тоа овој го купив заради добрата камера, затоа што со овој почнав да снимам. Тоа е многу добар, ја го имав тој, сега земав 12 без везе, сакам да кажам, овој ми треба за работа, не сум го купил за тоа што за работа само. И тој ќе ми биде додека не умре. Точно. Значи, парите што ги правите, инвестирајте, маички нешто, имате бизниси за 1000 евра што може да се почнат. Значи, фати маички, принтај, пусти стикери, прави. Не успеало тоа, друго, трето. Значи, и да се надоврзам, мојот план што е, париве сега што се заработуваат вамо таму, да направам најмалку три чешми, уште три извори. Уште три. Значи, уште најмалку три извори, ова извори, YouTube-от ќе си го терам нормално, додека тера ќе терам, дај Боже цел живот да тера да не застане. Планот ми е Пари да се заработат, да се инвестираат. Пари да се заработат, да се инвестираат, пари да се инвестираат. Цело време. И да бидам тотално независен, додека не дојде да ми рече некој: „Што правиш ти, бе, че?“ Да. Процент, бе, дали си нормален? Да, ти. А дали ќе се согласи со мене да не влегуваат у партија чисто као, еј, ќе ми најдат работа од таму, така? Најголемата грешка што може да направи. Не влегувајте у партија никако. Значи, јас знам, сум се заебал од моја кожа. Исто, исто, исто. И не би им препорачал на никој, значи, Добрите и лошите страни на тоа, знаеш што се? Моментално ти помага, долгорочно ти ја еба мајката у пичка. Прво си етикетиран, влади се мењаат, ние сме многу лош народ, кај што сме злопамтила и ќе ти се врати, да. Ќе ја изгубиш таа работа, џабе си трчал, си губел слободно време, младост, ти реков ти ова, она. Не вреди. Ништо, све сами, ризик јак. Еве, да не потенцирам на што, погледнете што се дешава последниот период. Да, да, да. Погледнете, јасно ќе ви стане. Значи, ризик јак, мила душа и да погинеш, колку можеш ќе се спасиш, да. Мандар, фала ти што гостуваше у мојот подкаст, чест ми беше, мило ми беше, пошто долго време се договараме, еве ќе биде као Зашто нема ракија сата? Нема гости! Е, затоа. Ќе биде као јаготката на шлагот од мојот подкаст, така да Ау, фала ти. Се надевам, да, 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 дефинитивно, пошто ептен те поштуваат луѓе и те сака. 10, 15, 20, 100 илјади. 30, 300 илјади, 400. Само парички. Се заебавам. Фала ти уште еднаш, фала ви на вас, ќе го оставам Мандар да се одјави у негово име, така да од мене, чао. Чекај, ова не е мој канал, ти треба да се одјавиш. Ама ја им давам на гостите, А, им даваш? Последно да се одјават у нивни стил, сваќаш. Мој стил ништо, опнете тука по еден лајк, поддржете го видео, поддржете го тоа што го работи Бомбакис. Исто па и за него. Ставете таму по некој сабскрајб. Нормално ќе те споделам ја. Уште да не ме И бидете паметни, бидете само паметни. Ако ви се свиѓа разговорот што го правиме, слушајте го. Ако не ви се свиѓа, слободно изгасете. Тоа е слободата на YouTube-от, тоа е слободата. Не сте зависни од телевизија. Продолжете со поддршка и тоа е тоа. И сакајте си ја Македонија. Нормално, за Македонија се работи. Чао. Пријатно.